Мислам дека волку позитива во нашето студио не сме имале никогаш досега. И не сме сами, имаме гости. Бендот кој ја враќа надежта. Огромна популарност со првата деби песна. Не сум тој тип, ја знам. Половина милион прегледи на YouTube. Не сум тој тип, ја знам. По 3 месеци се враќаат со нова песна. Актуелниот македонски бенд Дупер гости во Ексклузив. Имаш се на телевизија. Имаш се на телевизија. Мислам дека нема потреба од дополнителна најава, тоа се нашите и ваши омилени, групата Дупер. Дечки, добре дојдовте. Добре ни дојдовте. Како сте, добри ли сте? Супер, одлично. Како се чувствувате во нашето студио? Евентуално. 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 Дечки, пред да започнеме, најпрво јас ќе ви упатам една многу голема пофалба, затоа што сте луѓе иновативни, најпрво млади луѓе кои што внесуваат нов шмек во македонската музика. Вие сте самофинансирани, така кажавте. Да. Сега за сега. Нефинансирани. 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 Да. Буџетот е Креативни. И покрај тоа што немате скапи спотови, скапи коли, голотија, вие сте многу добро слушани од македонската јавност, па кажете ми како е да сте самофинансирани сега за сега? Дали е тешко? Супер, у принцип покреативно размислуваме, бидејќи немаме многу опции. Мислам, не се жалиме со ситуацијава, пошто и супер иде и поинтересно е. Знаеш, пробаш цело време да најдеш некој начин како да изгледа интересно, нешто ново, модерно, при тоа да немаш Но дали е тешко фрлени кога 3000 некогаш евра или немате понатаму? простор за нешто повеќе? Дали е тоа тешко? Не. Има простор. Има простор за се, значи, Да, идеите се има тука простор. да се остварат. Да. Така, е сега не ни откривте првата песна за која е посветена, за која е сега, затоа што Тело за на телевизија. Кој е Тело? Тело за на телевизија. Да. Како е тоа тело за на телевизија? Се 90, 60, 90. Во принцип, песна Двете песни се за една девојка, за истата девојка се. Леле, која е таа девојка? Мене ме мачи, Ексклузивно, драги ме мачи. гледачи. Ајде, за која девојка? Па, Ајде, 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 сега. Види, штом ти прв се јави ова да го Готово, кажеш, сега. сигурно нешто со тебе поврзано. Па он пее, види. Тоа е таа психологија. Кој прв се буни сега? Не, не, не се бунам, ама не смеам да кажам, така се договоривме уште од почеток. Така е договорот? Да. Ќе откриеме во некоја наредна прилика. Кога веќе во следниот албум, значи веќе подготвувате првиот албум да излезе. Да. Да. До каде се подготовките? Еве, после имаме проба едно 3 сати, така што Со полна и пара вчера, и работите, задутре, и утре, и така натаму. Кажете ми текстот, кој го напиша? Зошто вако? Сите заедно. Сите заедно. Да. Како почна? Како почна? Идејата и се тоа. Една убава, прекрасна вечер. Па како сите текстови почнува без врска и после му даваме некаква поента. Инаку на почеток е целосно нешто друго. Заокружуваме една приказна, уствари ја ставаме во контекст. Значи, оваа приказна за таа девојка ќе има ли крај или уште ќе се опеува? Има цел албум, у принцип, Цел албум една само за љубовна таа девојка. приказна, да. Го Кој е изгорела заљубен во таа човекот. девојка сега, ти или? Ќе видиме. Ќе се дознае. Може некој четврт. Може некој четврт. Може и четврт. Добро, добро, тогаш ќе откриете во некое друго издание. Морам да ви кажам дека ми изгледате прекрасно. Фала. Гледам некој со исти стил, Мартина сега и нашминкана, прекрасно изгледаш. Така. Кој е со ист стил? Некој си скратил и коса, така не ни беше во претходното издание делот Шоубиз на Студио 1. Да. Сега си нешто така. Што е причинава? Има ли нешто? Па не знам, ми издосади некако. Ти издосади? Решив да скратам малку. Да, да сменам. Долго време имав долго. Вака, кога ни е веќе темата за новиот, За фризури. Ете, за фризури, за песни, за убава енергија, предлагам сега од режија да ни го пуштат видеозаписот на Дупер за Тело за на телевизија. Да го видите Па да сите се вратиме во дефинитивно. студио така. Така, така. Бидете тука. Воа град те знае, воа град те знае, за тебе се знае. Воа град те знае, воа град те знае, Кој? за тебе се знае. Ти си кралица, за тебе секој втор пие. Пази, пази сега што ќе направи. Во мене не гледај, Кажи сега што ќе не. Нема, треба ми се кул, тоа да биле цело време на телевизија. Така ли е? Ја мислам дека е посебно чувството дека си го правите тоа што си го сакате, така? И не си зависна, не, не ти треба лажна љубов. Имаш тело за на телевизија. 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 Пола град не знае, пола град не знае, за тебе не знае. Пола град не знае, пола град не знае, за тебе не знае. На кого мислиш во ноќите долги, со кој зборуваш? Дали ти, дали ти, дали ти? Имаш тело за на телевизија. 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 Остави од себе сѐ, остави, остани во мене, земи ме од себе, остави од себе сѐ во мене, остани во мене, земи ме, дали ти си среќна, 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 дали ти си. Имаш тело за на телевизија, остави сѐ, побарај ме. Се враќаме назад во студиото и тоа беше новиот видеозапис на Дупер за песната Тело за на телевизија. Морам да признам дека е одличен спотот и она што можевме да забележиме е со локациите каде. Скопски. Скопје. Имаше поточно Борис Трајковски, така, тоа е веќе препознатливо. Патот до Чаер од Карпош. Карпош 2. И у викендица упуваше. Чија викендица? Твоја кола, твоја викендица. Патот до негде ќе го препознаеме. Чива беше идејата за овој спот? Во принцип сите идеи со Томи заедно ги работиме. Да, не сакам само ја да зборам. Ај, Мартина, ти кажи го се. Ајде, еден по еден. Истото кажи. Седи петка. Да, ги работевме заедно со Томи идеиве. Имавме ние начално некои концепти, знаевме како сакаме да изгледа вториов спот, сакавме да внесеме некоја енергија таква, да се вратиме малце назад во времето, иако не сме живееле ние во 90-ти, мислам 98, 97 сме. Имаме некаква замисла за тоа како изгледало тогаш. Да, ако не сте ги живееле, малку да ги, ете, на тој начин креативно да ги, да, и не знам, јас со мајка ми зборев исто дали вака се облакале, не знам, во наше време. Помош, значи, од постарите. Да. Да. Кажете ми сега, првата песна беше одлична. Одлични реакции, одлични коментари. Да. Сите дефинитивно очекуваат дека втората ќе биде полоша. Или можеби втората не е полоша. Втората е, јас би кажал, подобра. Уште подобра. Уште подобра. Но кажете ми, еве, јас си кажав моја реакција или мое мислење. Кажете ми вие какви се реакциите. Што слушате? Не од вас, од фановите, од блиските, да. Блиските ќе кажат дека е супер, од фановите. Па сите различно кажуваат, не знам, исто како и за првата песна, ова ми се допаѓа, ова не ми се допаѓа, ама имате некаква енергија. Во глобала? Во глобала е позитивно секогаш. Очекувано беше да повеќе потешка песна, многу позахтевна песна беше ова и мислам дека и така звучи и мислам дека така и ја прифаќаат луѓето сега. Немаме, сѐ уште немаме, многу е рано. Така. Немаме уште впечаток. Комплексна, не е толку. Давате време на времето. Му да, му да. Имате и свој стил, така и треба да останете, се чувствува тоа. Е, сега ние направивме една мала, не направивме анкета, туку извадивме некои од реакциите на YouTube. Опа. За вас. Пред да почнеме. Ние ќе ги прочитаме, па да ги искоментираме. Може ли? Ајде, ајде. Ајде. Ќе почнеш, пред да почнеш. Јас само би ве прашала, чиј коментар, дали е тоа од блиските, дали од фановите, вам најмногу ве погодува? Дали постои такво нешто или вие сте чисти, немате ни пречка на патот? Не, кој најмногу ни значи? Веројатно. Чиј коментар, чиј коментар, чиј коментар. Не го преформулирај се. Ти пак идеш кон тоа, ти заљубен си нешто. Не ми кажа, не ми кажа. Од девојчето. Кој, чиј коментар најмногу ве повредува, еве? Не знам, не се повредувам во принцип. Онака може да се размислиме, единствено, ама немаме, не знам, еј, овој коментар. Можеме да трпиме критика, во тоа е, треба да знаеш како да примиш критика и така нема да останеш по. Да, иако е воопшта критика. Да, иако е воопшта. Имате јака психа, да ви кажам. Мислам дека е време да почнеме. Сега ќе видиме до каде. Да видиме. Ајде да видиме. Прво, ова не се од нас, значи, прашање, ова се од вашата публика, од фановите. Прашања се или констатации? Вака, ова се прашања од YouTube каналот, кој што и нешто од Твитер. Е вам тупер, така? Чекај, извини. И полека, немојте толку да се возбудувате. Смирете се, смирете се. Вака сега. Ајде, може. Првото. Зошто Шкода и дали е дизел? Дизел е, да. Не знаев тоа прашање да го одговорам, нешто 2.0 поим немам. Добро. Дизел е, не знам ни колку троши. Не треба, зошто Шкода? Во принцип, ова е таа кола што сегде не носи. Дупер мобилата ова. Така? Да. Познат. Тоа општо звучи, сегде не носи. Баш сега. Исто е 90-ти години. И телевизорот е 90-ти години, и облеката е 90-ти години, да. Е, уште функционираат. И викендицата од 90-ти години, така што. И ние сме од 90-ти години. И ние сме од 90-ти години. Така, со духот. Годишта ни е колата. И ние сме 90, така. Вака, второто вели, бевте победници за лето 2018. Сега сте победници за есен 2018. Ајде и за зима да си исчекаме. Браво, деца златни. Ти очекуваме. Ова е прашање, меѓутоа, дали може нешто вако да очекуваме и некоја зима? Зимска песна. Очекувајте цело време нешто. Да. Да. Не знам што да очекувате, не знам што очекувавте, така што. Ете пак за девојката може би нешто. Да. Така, третото е, вака сега оди. Обично мразам на телефон кога ќе ми дојди предлог да го слушам или гледам на YouTube. Добро. Денес оставив тоа што работам и со возбуда ја ислушав песната. Браво. Тука констатираме дека реакциите се у глобала позитивни. Да, позитивни. Така, издвои. Добро, да не биде само прашање, моравме малку, нели, и она што ве фалат по социјалните мрежи. Да им претставиме на гледачите дека ова е многу позитивни коментари за песната. Ете така. Идеме сега следно прашање, не е за дечките, станува збор за Мартина. Има некој што е заинтересиран и прашува дали девојката од спотот, односно Мартина, има дечко? Нема дечко. Зошто нема дечко? Па, не го нашла. А што е она што ти бараш? Не се нашла тој среќник. А, што барам? Со плави очи, плав. И каде го бараш? Каде? Па тука под маса, значи, ова може да биде, сегде може да се најде. Што треба карактеристики да има за да ти биде дечко среќник? Мислам дека немам некој посебен тип. Едноставно не знам, ако ми оди муабетот, веројатно. Значи на добар разговор, да е сериозен дечково, да биде се културен, така. Да. Е, сега извадивме еден па и негативен коментар, затоа што мора да представиме и таа страна малку. Цитирам: „Брато, откажи се од рок“, мислам дека за тебе само. Да. „Брато, откажи се од рок, гласов ти е да пееш, само да пееш Синан Сакич. Добро. А и мелодииве ти се директ од iDJ TV, Turbo Folk Alert.“ Каде гледаме тука фолк? Фолк. Па не знам, му се, не знам, изгледа така му се слушнало, ми се свиѓа што коментирал. Со слухот ли? А, не знам, изгледа го потсеќам на некого, нормално сега. Синан Сакич. Ропа и тоа не е лошо. Синан Сакич, па не знам, поише на Лозано, нели? На Лозано. Ствари Сарс, кој беше? Така нешто. Вака, Добро, секако експериментираме што има. Да, да, може да затераме и натаму, никогаш не. Не, останете си вака, супер сте. Супер сте. Ајде, имаме уште нешто убаво за вас. Вели следново: предобра песна, спотчето кул, значи ова све цитираме, литературно, инаку ние си говориме. Особено сум среќна што после првата одлична песна, втората е исто толку добра. Има тука срце. Да. Кого е срце? Фала. Кој ќе го земе срцево? Мартина, дека нема дечко. Ајде, за Мартина. Мартина го земе. Сега има едно многу интересно, бар јас морам да го извадам. Со големи, значи. Дупер на Евровизија. И едно пет и пет звичници. Вика, тука треба да се викне. Дали е сонот Евровизија и дали е целта Евровизија? Тело за на Не. А што ако ве поканат од Македонската радио Не би учествувале на Евровизија? Не, ќе ја разгледам опцијата, ама во моментов мислам дека треба прво да си го завршиме албумот. И да си истераме се што си испланиравме, да. Значи, така. Многу голем скок е тоа, така што. Добро. Овдека ќе прескокнеме едно, Стефан. Добро. Ќе го поставиме ова прашање, бидејќи не знам дали сакаат, верувам дека сакаат да го слушнат повеќе мина. Ајде, ајде. Дали Илчо и Мартина се во врска? Ау. Ова од Јутуб? Ова од Јутуб. Не сме во Јутуб. Ова исто така, сега се се случува на Јутуб, се случува на социјалните мрежи, јас извадив и јас во името на нив прашувам. Ќе кажеме дека не сме. Ајде да видиме. Категорично. Врска, да. Ќе кажеме дека не сме, Да. тоа значи дека половично сме. Да, може да значи и тоа. Никогаш не. Ќе оставиме гледачите во Така, го оставаме во воздух прашањава, така? А за каква врска се работи? Љубовна или? Зависно. Пишува врска, не Видиш, штом знаеме ние. прашува, значи некоја дилема има. Те фаќаме ние денеска на некоја стиха. Тука за Или ја вас? Тука завршуваме со коментарите. А денеска ви направивме едно изненадување, што многу ќе ви се допадне. Направивме на вашиот спот римејк. Еј. Режија, ве молам, пуштете. Може. Ти му реци, душо моја, циганин је, ал најлепши. Ако смета твоме оцу, ако каже како грешиш, ти му реци, душо моја, циганин је, ал најлепши. Еве еден аплауз од мене за ова. Ајде, еден аплауз за себе. Се надеваме дека ви се допадна. Да, да, супер, одговара на амбиентот. Ова повише лепи од нашето. Се потрудивме да лепи, се потрудивме. Ете го фолкот од каде дошол. Гледаш ли од каде дошол фолкот? Илчо запрепастени. Го гледам спотот. Се уште гледаш. Дечки, тука некаде ќе го заокружиме нашиот денешен разговор. Јас навистина би сакала да ви се заблагодарам што сте толку позитивни и се уште во вас лежи таа креативност за креирање некои нови убави видеозаписи, песни и во брзо време кога ќе можеме да го очекуваме албумот. Го спомнавме, меѓутоа 2019. 2019. Да. Првата половина негде или негде? Како? Знаете ли некои претпоставки до каде може да биде? Не знаем. Не знаем. Се уште. Ништо не кажа. Така да се надоврзам и јас лично моја, ете, како млад човек ви давам до знаење дека сте супер. Фала. Да продолжите со стилот и да ја дигнеме подзаспаната македонска Исто така и вие со емисијата. Така, затоа сме ние тука, многу, затоа и за вас постоиме и ќе се гледаме во наредно издание со нови материјали, она што имате да го кажете за гледачите на Ексклузив. А со вас, драги гледачи, се гледаме утре во истото издание, 18 часот и 15 минути. Јас и Степан, те очекуваме тука. Пријатно. Чао. Чао.